Жителите на улицата Ливашница во село Пробиштип им кажаа збогом на поплавите. Општината овдешните семејства ги заштити од штети при евентуално надојдување на реката Киселица. Деновиве завршува асфалтирањето на првиот дел од улицата во должина од 260 метри. Ние подготвивме, односно направивме услови за да може да се асфалтира оваа улица, бидејќи се наоѓа речиси во самото речно корито, направивме потпорен зид, регулација на одредена делница од речното корито и во моментот ги асфалтиравме овие 260 метри, каде што се опфатени најголем дел од куќите каде што живее население. Ова жителите на селото го чекаа со години, зашто многу често вода им влегувала дома. Поплавуваше малку погоре, бутнат камет, кременјак и кај мене доаѓа вода, пет пати е плавена бавчата. Исто така, движењето по улицата е олеснето за разлика од претходно. Ископана, лоша. А сега ќе се убаво, се добро. Убаво направил за сите тој. И за нас, и стари, и за млади, се е убаво. Но активностите околу оваа улица не завршуваат тука. Останато е уште една кратка делница која што во моментот се работи на дозавршување на проектната документација и се надеваме дека во најбрз можен рок, во согласност со тоа какви ќе бидат можностите на општина Пробиштип, ќе биде дозавршена и оваа улица, така да во овој дел од селото Пробиштип речиси ќе нема неасфалтирана улица. Само за асфалт на улицата општина Пробиштип инвестираше околу 1 милион денари. Со сопствени средства општината ги изгради и потпорните ѕидови, а за регулација на речното корито обезбеди 50.000 франци од Швајцарската агенција за развој и соработка.